Кратки најави за денес. Постдипломците од Филмската академија во Охрид 5 месеци немаат одржано предавање. Затајува земјоделскиот инспекцијски надзор во Охридско. По повод 7 ноември во Охрид баскет турнир 3-3. Пијан руски физичар го пуштил Церна најсилно, предизвикал земјотрес. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид превладуваше умерено облачно време проследено со сончеви периоди и максимална дневна температура од 24 степени Целзиусови. Во сабота над Сардинија и Корзика, како и на дел од Апенинскиот полуостров, нови врнежи од дожд проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и на Британските острови. Во останатите предели од Европа умерено облачно време со сончеви периоди и релативно топло за овој период од годината со исклучок на Западна Европа, каде се очекуваат невообичаено ниски температури за овој период од годината. Температурите од 4 степени во Осло до 26 степени во Скопје. Утре на Балканскиот полуостров ќе преовладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и топло со температури кои што ќе останат високо над повеќе годишниот просек за овој период од годината. Максималните температури ќе се движат од 18 до 26 степени. Во Македонија во сабота времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди и многу топло за месец ноември. Утринските температури од 6 до 14 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 22, односно до 28 степени. Во Охрид утре времето умерено облачно со повремени сончеви периоди и топло проследено со умерен источен ветер. Утринската температура од 10 степени, додека пак дневната ќе достигне до 24 степени. Во недела и понеделник умерено облачно време со повремени сончеви периоди и посвежо со пат на дневната температура на максимални 19, односно 16 степени. Во вторник претежно сончево време со појава на локална облачност и топло со температура до 17 степени Целзиусови. Ниски цени. Ржан двопек 160 грама 32 денари. Риба ослич 1 килограм 132 денари. Вино 750 милилитри 84 денари. Детергент 8 килограми 669 денари. Кам, купувај мудро! Музичка агенда во Fish and Lounge Bar Lihnidos. Уживајте во добра храна и музика во живо во петок со Ристе Ристески и сабота со Select Band. Резервирајте на време во Fish and Lounge Bar Lihnidos. Донирајте од срце за Сара на 143-102 од T-Mobile и 143-480 од VIP. Сара için kalbimizden bağışta bulunalım. Numaralarımız 143-102 T-Mobile. Diğeri 143-480 VIP. Droni Gazemra per Sara. Njo 43, Njo 02 T-Mobile. Njo 43, 480 VIP. Или уплатете на следнава жиросметка. Горан Настески жиросметка 200 00 155 79 596 72 Депонент Стопанска банка.
Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ телевизија. Наместо здобивање со престижни дипломи, студентите на Филмската академија во Охрид не држат предавање и загрижени се за својата иднина. Професорите 5 месеци не доаѓаат на работа. Годинава изостанаа и уписите за прва студиска година. Раководството на установата чека насоки од ресорното министерство. Постдипломците на Филмската академија во Охрид 5 месеци немаат предавања. Професорите не добивале плата и не доаѓале на работа. Јавната научна установа пропаѓа. Студентите загрижени за својата иднина бараат помош од медиумите. Наместо со престижни дипломи, денес останаа без образование. Министерството за образование не им ги има исплатено последните 5 плати на нашите професори, па поради тоа тие не доаѓаат на предавања и затоа нашиот смер не е почнат со школската година. Нема ни нови уписи за прва година на Филмската академија при Универзитетот Свети Апостол Павле. Ние студентите бараме да ни се овозможи да ја продолжиме годината и да го завршиме факултетот што сме го одбрале, пишуваат загрижените студенти, кои од познати причини сакаат да останат анонимни. Директорката на Институтот за филм во Охрид Виолета Цепенковска вели дека во секој момент се очекувале насоките од надлежното министерство, од каде денес не успеавме да добиеме одговор зошто професорите не добиваат плата на институтот и што ќе биде со студентите. Инаку Институтот за филм започна со работа во 2015 година како придружна членка на Универзитетот Гоце Делчев од Штип со атрактивни постдипломски програми на катедрата за сценаристика и драматургија и катедрата на креативна продукција. Тригодишните студиски програми се изведуваа на англиски јазик, прилагодени согласно стандардите и долгата традиција на престижната филмска и телевизиска школа на Академијата за сценски уметности во Прага, која е петта најстара филмска школа во светот. За жал на Институтот за филм, скоро половина година не доаѓаат ниту домашните професори, а уште помалку странските визитинг предавачи. И покрај големиот интерес на домашните и странските студенти, оваа академска година немало ни конкурс за уписи на Академијата за филм во Охрид. Прашката Филмска академија ја завршиле влијателни режисери и сценаристи во светот, добитници на Оскар и лауреати на меѓународни филмски фестивали. Отворањето на институтот во Охрид, кој располага со современа филмска опрема, имаше за цел да се поттикне филмската индустрија, а Охрид да биде привлечна филмска дестинација. Охридските еколошки свесни производители на овошје и зеленчук реагираат дека затајува инспекцијската контрола врз посевите. Обучените инспектори досега ниту еднаш не направиле контрола врз употребата на хемиските препарати. Од друга страна пак, многу мал е бројот на еколошки свесни и едуцирани земјоделци и овоштари. Еколошки свесни производители на овошје и зеленчук од Охридско реагираа дека затајува земјоделската инспекцијска контрола врз земјоделските и овоштарските плантажи. Во регионот нема контрола врз посевите, иако државата за таа цел има обучено 15 инспектори, информира Охридскиот земјоделец и овоштар Ванчо Стојановски. Не сме имале. Во една прилика јас бев слободен да кажам, да, државата тогаш обучуваше, сега значи ги обучила 15 на инспектори. Јас се предложив да си донесеме ние 15 на инспектори од Германија. За жал, значи. Некако сме доста подмитливи, коруптивни и за жал слободен сум да кажам дека во најголема мера и тие инспектори не делуваат, не работат на терен како што треба. Воопшто во нашиот регион до сега никој не дошол. На овоштарите и земјоделците им треба разговор и едукација од стручни лица. Инспекторите на терен ќе му кажуваат и ќе ги насочат со какви препарати да прскаат, колку пати и кога да ги третираат растенијата, вели Стојановски. Многу мал е бројот на производителите и на овошни и на градинарски култури кои се агротехнички едуцирани. Употребуваат несоодветни препарати и прекумерно и не се свесни дека загадуваат еколошката средина, не произведуваат здрава храна и ги уништуваат пчелите. Проблемот е сериозен, а Министерството за земјоделие мора да преземе итни мерки да ги заштити пчеларите, вели Стојановски. Пчеларите и овоштарите да не стават во една група од страна на соодветното на Министерството за земјоделие, во една група. Тие сега пчеларите се поделени како некоја маргинална група, бар тие ми кажуваат од нивните искажувања од пчеларите, значи
соодветните институции во државата и воопшто државата не превзела некој чекори, значи да ги увиди проблемите на пчеларите кои се денес и некако да им помогне, бидејќи поради климатските промени воопшто во светот сме свесни дека добар дел од пчелните семејства веќе не може да преживеат. Тука државата и то како мора да се ангажира да им даде посоодветни услови, поголеми финансиски средства, ме разбирате. Некако се тргнати настрана како маргинална група. Меѓу бројните фактори за еден добар принос на овошките е навременото опрашување од пчелите, а соработката меѓу овоштарите и пчеларите не е на високо ниво. Тука потврлуваат овоштарите кои за разлика од пчеларите не се доволно едуцирани. Затоа земјоделските инспектори мора да се присутни на терен, да ги посетуваат овоштарите и земјоделците и да делуваат ако треба и со изрекување на санкции при несоодветното хемиско третирање на посевите со кои се уништуваат пчелите, укажува Ванчо Стојановски. Интензивно се работи на изградба и поплочување на патеката што води од сад Кулата до старата училишна зграда на основното училиште Свети Климент Охридски. На патеките во должина од 250 и 275 метри веќе е поставен тампон со дебелина од 10 до 15 сантиметри и бетонска подлога со дебелина од 10 сантиметри. Поплочувањето на едната патека е прикрај и се работи на поплочување на втората патека. Изведувач на градежните активности е фирмата Тане 2007 од Охрид, а проектот што Општина Охрид го реализира во соработка со Центарот за развој на Југозападниот Плански регион чини 3 милиони денари. Градежните активности започнаа во месец септември и се очекува да завршат на крајот од оваа календарска година. Во Охрид, Евана Македонија деновиве постави два електрични полначи за хибридни возила во строгиот центар на градот. Волби електрични полначи за хибридни возила поставени на две локации во строгиот центар на Охрид. Проектот од технички аспект е целосно реализиран. Во моментов се врши брендирање на станиците и нивно обележување, пошто ќе бидат ставени во функција. Со цел да се стимулираат охридјани да купуваат хибридни возила на електричен погон кои не ја загадуваат животната средина, Општина Охрид со одлука на Совет овозможи бесплатно паркирање за собствениците на хибридни возила на целата територија на Охрид во текот на годината. Полначите за електрични возила се инсталирани во различни градови во Македонија, каде што има голема фреквенција на луѓе. Собствениците на електричните возила имаат можност во 2018 година бесплатно да ги полнат своите возила. Користењето на овие возила во Македонија е во почетна фаза, но глобалните трендови кон кои цели државата и општините се во насока на користење на обновливи извори на енергија со цел зачувување на животната средина. Отворањето на Уставот за промена на името, Сдруженијата и активистите на египтјаните сметаат дека е момент кој треба да се искористи за конечно нивно внесување во преамбулата. За таа цел, тие испратија барање до владата на Република Македонија при подготовка на нацрт амандманот за промена на преамбулата на Уставот да се внесат зборовите египтјански народ. Владата го утврди текстот на нацрт амандманите и денеска ги достави до собранието, но во нив не е опфатено барањето на египтјаните. Од Коалицијата за египтјаните го повикуваат на одговорност председателот на Сдруженијето Пирамида Арбен Демировски Бено да си поднесе оставка, бидејќи на граѓански собир пред еден месец ветил дека ќе ги внесе египтјаните во преамбулата. Демир Дали под Коалицијата за египтјаните вели дека ето во овој момент приоритетно се даде на нацрт амандманите кои што произлегуваат фактички од престанскиот договор и во таа насока ние сепак сме оптимисти и охрабруваме на сите политички чинители, не само терето да паднат на владата на Република Македонија, него понос на нацрт амандманот за влез на египтјаните во уставната преамбула ги охрабруваме сите парламентарни партии, но и вон парламентарни партии, како и научници и сите што може да помогнат, буквално сите, а се со цел во уставот да имаме елементи каде што неќе се генерираат и понатаму дискриминаторски деанија. Уште еднаш ќе потенцирам дека ние сме оптимисти, бидејќи и пратениците од Охрид, кои што произлегуваат и од позицијата, и од опозицијата, имаат големо разбирање, тие се наши сограѓани и ние сме нивни сограѓани, имаме взаемна почит и тие многу добро знаат дека египтјаните се реално за Република Македонија и искрено положуваме надежи во пратениците, особено од Охрид, да го подигнат ова прашање. Утре вечер во спортско-рекреативниот центар Билјанини Извори за прв пат ќе се одржи баскет турнир 3 на 3. Љубители и рекреативци на кошарката ке можат да ги одмерат спортските сили.
Екипите се спонзорирани од повеќе охридски компании. Интересен спортски надпревар ги очекува утре вечер љубителите на кошарката. Во спортската сала на спортско-рекреативниот центар Билјанини извори за прв пат ќе се одржи баскет турнир 3x3, информира директорот на центарот Гордана Јовановска. Во 18 часот 12 баскет екипи ќе ги почнат надпреварите во полуфиналето, а во финалето во 21 часот ќе стартуваат двете најдобри екипи. Ова е по повод 7 ноември, прв турнир во баскет, се надевам дека ќе продолжи ти понатак и ќе стане традиционален. Екипите се составени од рекреативци и љубители на кошарката. Поддржани се и спонзорирани од охридски компании. Тие се љубители на кошарката на баскетот, кои што ги спонзорираат овие фирми кои што претходно ги набројавме. Нивната возраст е различна, значи најмладиот имат околу 17-18 години, а највозрастниот 58 години. Екипите во баскет турнирот ги поддржуваат следните охридски фирми: Леарница, Житолеп, Мата Инженеринг, Кентер, Фаворит, Охрид Холидей, Дентал Медика, Кафулињата Аквариус, Ликвид Ноа и јавното предпријатие Охридски комуналец и Обштина Охрид. Сајм на книгата во Националната установа Библиотека Григор Прличев во Охрид. По повод месецот на книгата, издавачот Матица Македонска и Националната установа Библиотека Григор Прличев во Охрид од понеделник 5 до петок 9 ноември во просториите на библиотеката организираат саем на книгата. На отворените штандови ќе има богат избор на книги со саемски попус од неверојатни 20-30% од редовната цена. Влезот е бесплатен, а саемот во 5 работни дена ќе биде отворен од 10 часот и 30 минути до 15 часот. Во продолжение следуваат информациите кои ги пренесуваат светските новински агенции. Високата представничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини порача по повод 2 ноември меѓународниот ден за ставање крај на неказнивоста на злосторствата врз новинари дека демократијата не може да обстане без слободни, разновидни и независни медиуми. Шефицата на Европската дипломатија во своето сообщение наведува дека силниот правен систем мора да ги заштити медиумските куќи и новинарите за да можат тие потполно независно да извршуваат својата работа. Расправија на патници со возач на автобус резултирала со пат на автобусот од мост во реката Јангце во југозападниот дел на Кина. Во инцидентот загинали 13 лица, а две и натаму се водат како исчезнати. На видеоснимката која полицијата ја објави на социјалните мрежи може да се види расправијата и тепачката по која автобусот скршнал во погрешна лента, удрил во еден автомобил и паднал од мостот во реката. Полицијата соопшти дека патниците почнале да се расправаат со возачот како тој ја пропуштил станицата каде што тие требало да слезат. Засега се пронајдени 13 тела на патници, а и натаму се трага по две лица, иако се предпоставува дека никој од патниците не преживел. Рускиот физичар Александар Зјуганов е уапсен од како подејство на алкохол и силни медикаменти предизвикал земјотрес со јачина од 3,2 степени по Рихтер. Имено, научникот кој во научната фела е признат како еден од најголемите умови на денешницата, вработен во ЦЕРН, со гестот што го направил ги прекршил безбедносните правила на ЦЕРНот како подејство на алкохол, ги натерал техничарите на најрепрезентативниот глобален научен институт да го пушта 27 километарскиот акцелератор на максимум, притоа не водејќи сметка за последиците. Контроверзниот физичар е познат по неговата обсесија со антиматеријата и црните дупки. Минатата година неговите контроверзни ставови и изјави предизвикаа бран реакција од како папата Франсис предупреди дека таквите тестови би можеле да имаат катастрофални последици за човештвото и би можеле да ги отворат портите на пеколот. Стотина скапи автомобили Масерати и Фијат 500L произведени во Крагуевац изгореа во пожар на пристаништето Савона во Италија. Како што наведуваат локалните медиуми, пожарот во пристаништето избил во вторникот околу 3 часот и 30 минути наутро, зафатил стотина нови возила, меѓу кои биле автомобили од марката Масерати, наменети за пазарот на Блискиот Исток. Почитувани гледачи, ова е се за денес. Пријатно.